Оперскиот ансамбал од Осиек ќе го отвори овогодинешно во 34-то поред Штипско културно лето, кое годинава ќе трае од 29 јуни до 30 јули. Е така наречена опера Панонијка. Тие ќе изведат пред Штипската публика и свечено отворање Штипско културно лето Боеми од Джакомо Пучини. Мислам дека ќе биде интересно и забавно за самиот старт, а потоа ќе следуваат разновидни содржини. Тргнувајќи од ликовни изложби, Владимир Темков, познат македонски сликар, ќе имаме изложба на фотографии, ќе имаме музички програми, театарски представи и се на се реков 17 содржини, кои што вкупно би чинеле или ќе го чинат буџетот на општината Штип околу 350.000 денари.